Денеска во 15 часот и 35 минути. Загрижени граѓани алармираат. Во дворот на металски завод Тито ќе се гради фабрика за преработка на опасен медицински отпад. Кумановчани апелираат во населба Карпош и покрај тоа што е голема населба со многу жители, нема ниту една градинка, нема каде да ги оставиме дечињата на чување. Ги молиме надлежните да направат нешто по ова прашање. Наши гледачи актуелизираат. Ние станарите на комплексот Антико се давиме во смрдеа и ѓубре. Ниското приземје и гаражните простории се полни со шути секакви отпадоци. Сподели проблем со Милена. Денеска во 15:35.